Најпрвин да го честитам големиот христијански православен празник на сите верници кои што денеска го слават, на православните христијани, а на сите граѓани да им посакам здравје, среќа и успех за нив и нивните семејства. Исто така би сакал на рударите, бидејќи ова е нивен ден, да им посакам среќно кога влегуваат во рударските окна и да посакам нормално безбедна работа, работа која што ќе значи подобра иднина за граѓаните и за Македонија. Традиционално денеска сме овде во Берово, заедно со моите соработници, со граѓаните во Берово, а гледам дека има во суштина и граѓани од цела Македонија, така што секогаш е задоволство да се биде на овој ден токму тука и да се одбележи овој ден со вака една, би рекол, порака која што е обединувачка, која што значи обединување. Всушност, тоа е и мојата желба како претседател на владата. Ви благодарам.